As you know, the respect for the rule of law is a fundamental. Како што веќе ви е познато, почитувањето на владењето на правото е фундаментално и суштествено прашање на евроинтегративниот пат на оваа земја. И исто така тоа вклучува развој на независно професионално судство и јавно обвинителство кое што ги вклучува највисоките стандарди на нивниот интегритет. И исто така во последните неколку недели и месеци сме виделе случувања кои што не одат во правец кој што ние во Европската Унија би очекувале да одат во правец на исполнување на стандардите кои што се потребни за евроинтегративниот пат на вашата земја. И се разбира дека не постои такво нешто како скратен пат кој што ќе донесе до спроведување на реформите кои што се поврзани со владењето на правото. Се разбира дека ние очекуваме процесот на реформи да продолжи на одлучен начин понатаму, затоа што тоа е единствениот пат на кој што оваа земја може да стане земја членка на Европската Унија и пред се тоа е во интерес на самите граѓани на оваа земја. И исто така можам да ги уверам и да ги осигурам граѓаните на земјата дека ние одблиску ќе ги следиме сите случувања поврзани со владењето на правото и се разбира дека ќе продолжиме да ги следиме сите тие случувања од првиот ден на пристапниот процес па се до последниот ден кога вашата земја ќе стане земја членка на Европската Унија.